Gledatelji, što ni napravija? Ne obedinija! Sega sme počeli od koga i dole! Od den do den smemo sve povolen broj. Skopje, Štip, Kičevo, Veles, Kavadarci, Prilep, Kumanovo, Potova, Negotino, Strumica, Ohrid, Sveti Nikole, Kočani, Bitova, Kriva Palanka. Sega sme mnogo na broj. Golem aplauz za zajednička Makedonija. Kako što gledate, cela Makedonija je na noze. Nema poubavo čustvo koga gledam jedna vakva ogromna masa narod sploteni vo srceto i dušata. Dragi prijatelji, ispraćate silna poraka do svetot. Вие сте пример за луѓе кои вистински си ја сакаат татковината. Доживе Република Македонија! Во овие изминати неколку месеци или години би рекол многу работи се ставија под тепих. Сега дојде време да ги извадиме. Со искрена почит кон моите сонародници, албанци, сакам да го кажам следното. Ниту еден албанец во Македонија не е дискриминиран. Напротив, нашите пријатели албанци слободно зборуваат и учат на својот мајчин јазик. Имаат свои вестници, радија и телевизии. Дел се од државната администрација. Имаат локална власт. Имаат чисто албански политички партии. Нивни истакнати интелектуалци се на високи државни функции. Учествуваат во власта. Имаат свои министри. Исти закони важат и за нас, и за нив. Сето ова јасно укажува дека албанската платформа не е ништо друго, туку директен вовед кон растурање на нашата држава и создавање на голема Албанија. Тоа, драги мои браќа и сестри, нема да го дозволиме! Таа платформа е уценувачки документ кој на крајно подмолен би го нарекол рекетарски начин е наметнат постизборно и то од премиер на друга држава. Со оваа платформа се бара промена на името, знамето, гигрбот, химната. Нека слушне дека целиот свет да слушне дека тоа нема да го дозволиме! Непријателите на нашата татковина го користат моментот кога македонските партии жестоко војуваат и воедно кога еден дел од етничките македонци се длабоко поделени. Затоа, драги мои сограѓани, сме ние тука. Се зобравме за да ја одбраниме државата и да го обединиме овој поделен народ. Тука сме за заедничка Македонија! Го повикувам македонскиот народ да се обедини и да застане во одбрана на својата земја. Ги повикувам завојуваните страни од политиката да си подадат рака. За албанската платформа никој не смее да преговара. Овој постизборен документ е креација на странска држава и представува директно мешање во внатрешните работи на нашата земја. Никој од нас на изборите не гласаше за оваа платформа. Не гласа ниту албанците. Гласавме за програмите на партиите, за нивните ветувања. Затоа нема да дозволиме ваквите барања да станат дел од ниту една владина програма. Нашите мирни протести ќе продолжат и натаму, се додека потписниците и сите кои на било каков начин се обидоа да преговараат, јавно не се откажат од албанската платформа. Господа политичари, должни сте да работите честно и транспарентно. Договори за затворени врати
не признаваме на крајот на краиштата, за нас се работи, да живее Република Македонија!